Конкурсот за упис на ученици во прва година во Средниот општинско училиште „Љупчо Сантов“ од Кочани е веќе распишан. Во прва година во двата смера, општа гимназија и економски, бројот на учениците останува ист како и во минатата учебна година, 272. Во ова училиште сѐ е подготвено за стартот на уписите на завршените осмоодделенци. Значи, Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“ од Кочани и оваа година ќе запише ученици во прва година според предвидената динамика, тоест нема никакви измени во однос на бројката на паралелките и бројот на ученици. Имаме две струки, гимназиска струка и економска струка. Значи, по четири паралелки, четири во гимназиска и четири во економска. Тоа се вкупно осум паралелки по 34 ученика, значи вкупниот број е 272 ученика кои што се предвидени, или вкупно слободни 272 места, од кои што 136 се за во економска, а 136 за во гимназиска. Нека повелат сите заинтересирани, нема да се покрајат. Според најавите од двете средношколски установи во Кочани, годинава во двата редовни уписни рока и дополнителниот се очекува да бидат запишани сите завршени осмоодделенци од општината.